Почитувани гледачи на Спортска мрежа, вонредно вклучување од Струмица. Причината за жал е тоа дека турнирот во оваа вечер, овој четвртфинални натпревари на меморијалниот турнир Благој Статов во Струмица се одложува, најверојатно за утре. Повеќе ете и самиот организатор ќе каже околу причините со оглед на фактот дека ете, нели, пред малку фати силен дожд во Струмица и тоа е причината за одлагање на вечерните натпревари. Точно така, ете, сами сте сведоци дека услови за игра нема. Струмица ја зафати поролен дожд, а очекуваме дека и во ноќните часови исто така најавуваат дожд. Така да го одложивме вечерашниве четвртфинални средби кои што публиката едва и ги чекаше, затоа што тоа требаше да биде ем за очи, значи, едно фудбалско уживање, но што е, тука е. Се надеваме дека во утрешниот ден времето ќе се поправи и ете, ги упатувам сите да ја следат страницата Меморијален турнир во мал фудбал Благој Статов и вашата, значи, Спортска мрежа, каде ќе ги имаат сите информации кога ќе продолжи ова четвртфинале. Супер, јас благодарам за овој краток разговор. Почитувани гледачи, во текот на вечерните часови или евентуално утре, наутро рано ќе информираме околу тоа дали утре ќе има натпревар или истите ќе продолжат во некој друг ден. Најлуѓе во Европа.